Во последниот случај, цел на измама била 25-годишна скопјанка која за своите здравствени проблеми побарала помош од 33-годишна гостиварска гатачка. Случајот е од пред десетина дена, а пријавен вчера. При случајната средба во Скопје, гостиварката ѝ рекла на скопјанката дека е маѓепсана. Нејзината лековерност ја одвела во Гостивар, носејќи со себе подароци кои биле побарани: злато, постелнина, ќебиња, цигари, а за возврат гатачки услуги. Скопјанката сепак сватила дека е измамена, а случајот го пријавила во полиција. Измамничката е идентификувана, повикана во полициската станица Гостивар и по целосното расчистување на сите поединости поврзани со оваа измама, против неа ќе следува соодветен поднесок. Од почетокот на годинава на поширокото гостиварско подрачје регистрирани се вкупно 12 измами. Половината од нив се комбинација од тешка кражба и измама. Станува збор за кражби на електрични броила продавани на други лица и кражба на електрична енергија, за која крадците измамници наплаќале од 300 до 3000 евра, зависно од броилото, потрошувачката и слично. Четири од нив се расветлени, а две се со познат сторител. Покрај ова, во Гостиварско се регистрирани уште шест класични измами, меѓу кои се две измами со гатање, купена крава за која купувачот и покрај договорот заминал без да плати 750 евра, а регистриран е и случај на позајмување 250 евра за поправка на возило, пошто лицето исчезнало.